Додека целокупната јавност е окупирана со сапуницата на големата сцена, на малата се одвива вистинска комедија. Но за да бидат во тек со државната игранка, во потрага по човек повеќе, летаат и непристојни предлози. Да немаш амбиција ти да се кандидираш за претседател и на СДСМ. У ВМРО не ти успеа, па еве, пошто ние сме, како што вика, слаби со кадар, да дојдеш да помогнеш. Додека понудата е отворена, време е да им се даде малку простор и на ликовите кои не и се доволно познати на пошироката јавност. А бидејќи озборувањето не е локален, туку национален спорт, притисокот на љубопитството е незадржлив. Градоначалник вака, сега дали му веруваме на Перо? На Перо ја му верувам како стручњак, али Перо една прилика, сега, да не се увреди, тој на една шахта, што има стопа 2 метра на 2 и метра длабочина и горе е цевка, израчуна дека таму има бетон 1 кубик, а 2 метра на 2 е 4 кубика. Е, па, значи, сега како да му верувам? А тој Перо или некој друг ѓуро од градската администрација направил сѐ што се барало: анализа и информација, па дури и подготвил слајдови и презентација. Ама ни тоа не е доволно добро за компјутерџиите од Кавадаречкиот совет. Знам дека сте потрошиле време, ви верувам. Не е дека не ви верувам. Ама, вака, бадила. Стварно е бадила. Заради тоа што со ваква PowerPoint презентација јас може да излезам и со доказ дека сум открил лек за рак. Иако не е доволно упатен во терминологијата која ја користат нердовите, градоначалникот се обидува да си ја одбрани администрацијата. И не само тоа, туку негов впечаток е дека тоа што тие го сториле заслужува да биде третирано како научно дело. Сега не очекуј ти од тие па комуналци да прават тебе PowerPoint презентација за да Кембридж да дојме. Не докторира Петко сега. Со ваква анализа, 90% се магистри во Македонија со ваква анализа. До таков академски статус веројатно се стигнува на истиот начин како до функционерскиот. Па можеби и затоа, откако ќе видат со кого си имаат работа, сите кои придонесле за промоцијата сакаат да си ги исперат рацете. Тој е непартиски, припаѓа кај мене, ама ти го назначи. Не е за сите, не се сите директори исти како директор за сите. Ниту градоначалник е градоначалник за сите, ниту директор е директор за сите. Не, баш така е. Али ти си поумерен, ова е многу ептен. Ептен е утепан. И на крајот, откако ќе проработи свеста дека квалитетот на дебатата заслужува публицитет. Почитувани советници, значи, плодна дискусија, убава дискусија, саботажа три и четворка, пак ќе не има сигурно. Претпоставката се остварува. Не очекувам да ве браните и да го оправдате буџетот, што би рекол некој, јас не сакам. Љубовта сепак е најважна и таа на крајот победува.